Добро вечер, се вклучувам, повторно зборувам за една актуелна политичка тема која се случуваше овие два дена, вчера и денес, а именно тоа станува збор за прв НАТО самит за млади кој се одржува во Црна Гора, каде овој пат учествуваат само државите членки на НАТО, односно учествувавме и ние, се разбира. Овој НАТО самит за млади беше отворен од страна на заменикот генерален секретар на НАТО Радмила Шекеринска, а видео обраќање имаше генералниот секретар на НАТО Марк Руте. На овој состанок, самит, се зборуваше пред се за одбраната, безбедноста, војната во Украина, ситуацијата на Балканот, тука пред се се мисли на БиХ, Косово, ситуацијата во Израел и арапскиот свет, на Далечниот исток и Тајван, глобално во светски рамки. Стануваше збор за подготовка за НАТО самитот, кој ќе се одржи за помалку од два месеца во Холандија, во Хаг, за едно проширување на НАТО. Станува збор дека Украина, Молдавија и Грузија треба да останат цели да влезат во НАТО. Инаку јас ги поддржувам глобалистите кои поаѓаат од тезата цел свет во НАТО, цела Европа во ЕУ. Неслучајно се вели НАТО, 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 ти си наше злато. Добро е што НАТО подигна и на јуниорско ниво, односно за млади, самит. Исто така стана збор и за сајбер безбедност, инаку сајбер безбедноста, сајбер центарот на НАТО се наоѓа во Естонија, во Талин. Стана збор дека треба да се потврди планот на Украина и Европа за Украина. Во следниот НАТО самит за млади, поздрав!